Тензично денеска на 62-та седница на Советот на општина Кочани. Вербалните препукувања меѓу дел од советниците завршија со обиди за физички пресметки. Ситуацијата доби кулминација кога советникот Аки Акиов со пластично шише полно вода удри правно лице вработена во локалната самоуправа. Значи, очигледно сакате сега да направите инцидентот во статут. Имаме 44 пред малку. Не, јас не. Зашто не го прекина Мирче Стојков? Ама не. Сега сакате да викате селективна правда. За каква селективна правда зборите вие тука? За инцидентот во Кочани меѓу советниците на СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ реагираше и полицијата. Точката на дневен ред беше за дивоградбите, селективноста при рушењето и трагедијата која се случи во дискотеката Пулс. Најпрво, додека советникот Аки Акиов беше на говорница, кон него се упатија навредливи зборови, на што тој возврати, но и продолжи со обиди за физичка пресметка. Присутен во салата беше и в.д. градоначалникот Венко Крстевски, кој се обиде да го спречи инцидентот, но на крај повредена беше вработена во локалната самоуправа. По инцидентот со прес излезе и Крстевски. Денес ќе имаме опструкции во советот. Повторно не се гласа за меѓуопштинска соработка, гледам навреди, обиди за физички пресметки, нешто што е недозволиво. Јас како градоначалник тоа нема да го дозволам. Ќе работам посветено во интерес за народот. Претходните два месеци сработено е можеби повеќе отколку во претходните 3,5 години. На некому не му чини прогрес на овој град. Јас ќе се спротиставам на овие партиски игри и нема да дозволам да поминат. Во интерес на Кочанчани ви ветувам дека следниот период ќе работам уште попосветено. Нема најави за продолжување на седницата.